Болидувањето во Бугарија да бидат по строга контрола. На сите болни кои нема да го преминуваат пропишаниот лекарски режим или ќе заменат во странство, државата да им ги наплати трошоците за лекување, предлага министерката за труд и социјала Деница Сачева. Само за боледување од 3 дена Бугарија годишно губи 100 милиони евра, поради што државата овие пари одбива да ги плаќа.